Од викендов спортската понуда во нашиот град е побогата за уште едно надпреварување. Почнаа пресметките од младинската одбојкарска лига на Македонија. Со оглед на фактот дека девојките од нашиот клуб Крива Паланка минатата сезона завршија втори во конкуренцијата, а младинците првпат донесоа машко лига надпреварување во нашата општина, очекувањата и интересот на почетокот на новиот предизвик се голем. По првите викенд турнири се докажа оти со право било така. Ке почнеме со момчињата, со оглед на фактот дека во ведниот турнир од надпреварувањето добија можност да го организираат на свој паркет. Во спортската сала на основното општинско училиште Илинден допатуваа два изразити фаворита – тимовите на Джио Струмице и на работнички од Скопје, а покрај Крива Паланка учествуваше уште и екипата на Лирија. Според најавите, токму против тетовци нашите надежи ја бараа својата шанса за успех. И ја добија, демонстрираа квалитет и желба за триумф кој им донесе убедливи и лесни 2-0 во сетови против Лирија и поголема самодоверба во пресред на престојните искушенија. Покрај одличната представа против тетовскиот табор, нова влие и освоениот сет во поразот од големиот работнички, тим со застрашувачка одбојкарска историја и повеќе децениска традиција. Може би изгледа чудно, но токму тој сет, кој нашите го добиле со 25-22, му носи бот на клубот и го смести на втората позиција на табелата засега. Добрите вести патуваат бргу, па курмиларките на екипата, тренерите Жаклина Јовановска и Билјана Цековска, за овој подвиг добиле и признание од луѓето од Одбојкарската федерација на Македонија. Нас не информираа дека со оглед на квалитетите на ривалите, ова е почетокот на кој се надевале и оти сега со нетрпение ја очекуваат новата рунда со очување и прилики за докажување. Долгото лето тренинзи и макотрпна работа на тактички и на физички план се исплатеше и кај девојките од одбојкарскиот клуб Крива Паланка. Не може и не смее да биде поинаку. Вице шампионот има репутација која мора да ја брани. Истиот ден, како и своите колеги од тимот, тие пак беа на гостување, затоа што почетниот турнир се одржа во Велес. Од таму одлични вести и резултати. По убедливата победа во 2 сета во дуелот со Проволеј, избраничките на Јовановска успеале да ја совладаат и другата екипа од Пробиштип, Тим Волеј, со која досега немале позитивен исход. До славието дошле по голема борба и исклучително неизвестна средба. Откако двете екипи освоиле по еден сет, во одлучувачкиот, кој се игра до 15 поени, Тим Волеј повел со 7-1. Ова само му дава тежина на триумфот на нашите одбојкарки, бидејќи успеале да го свртат резултатот и со неверојатна 14-5 серија да го решат одлучувачкиот сет во своја корист. 15-12. Разбирливо, по ова нашите девојки се лидери во поредокот. Следните возбудувања покрај мрежата се закажани за 2 недели, за кога се планирани вторите турнири во надпреварувањето. До тогаш темпото ќе го одржуваат најмалите, одбојкарките пионерки, кои в недела на 25 ноември за првпат ќе влезат во надпреварувачки ритам. Огненото крштевање за среќа ќе биде пред домашната публика. Под клубот уште еднаш ги поканија сите кои што се во можност в недела да и дадат подршка на одбојкарската иднина на градот во дуелите со Борец Брако од Велес и со врсничките од Пробиштип, од екипите на Проволи и на Тим Волеј.